И добре ден, да сте чуни на Индикот кој што гледате денес кај ќе снимаме влог. Немав што да ставам за денес видео и решив влог да снимам. Јеби го. Немам ништо друго да кажам, сега само сакав да го навам видео. Сега ќе одиме не знам ни каде. Сега сум у Маврови, иначе не кажам. Сега гледаме малце попосе. Па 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 па. Што што гледате, сум снимам. Само да ви знавам сакав прилика, тоа е тој. Не се смејам джаве, туку туку смешни сте и не профитира мама. Сакам да кажам дека не снимам повеќе денови као да не видам досада, затоа нема као секој ден во се гледаме, во се не знам какви. Јанко, бака прасе, джабе ти е се, прво хейтер, но прасе, мотивацијата се, крева само горе, твојот успех моментално е што... Као што гледате, се сме на езерото Мавровско. Сори са, например, што за маса селја, дојдохме до Мавровското езеро и ја вогам не знам што зборам. Цар, може са некоја слика ќе опнам тука, он се ќе се слика. О, ќе ви излезе тука сликата, сите да лайкнете женски, пишете ме на еклер, на тувумба, на нешто воно, ќе ве носи. Од прилика ова е, од прилика ова е, што зборам, мислам цар. Доку сакате вога, ви уште оставете лайк, че, например. Сам дека, дека се бругаш, ти си хетери, си остана. Ја имам Енди зона најача. Енди, Енди, доаѓа. Уште на рефрен те пропаѓам. Енди зоната ми е се. Ти си хитери, си без везе.